Излегов со ведар лик и мисли на безгрижник. Наоколу секов сон, јазни сон од викрован. Барам шири, барам цел, наречена безпредел. Туку секте слушам вик, не станувај безумник. До тој кад води пат, што се вика неповрат. Со стихови поезија, драмски изведби и музички рефрени, студентите од Катедрата за македонски јазик и книжевност од Универзитетот во Тетово приредија вистинско уживање за присутните на петтата поред македонистичка вечер. Истата беше посветена на македонските поети и писатели Матеа Матевски, Гане Тодоровски и Петре Маандреевски. Инаку оваа година манифестацијата одбележува мал јубилеј, од 5 години. Овие 5 години постојање на македонистичката вечер значат одбележување значајни годишнини, јубилеи и личности кои што се заслужни за македонскиот јазик и за македонската книжевност. На овие македонистички вечери се испеани и искажани десетици македонски стихови на македонски, албански и на турски јазик. Исто така имаме голем број изведби на едни од најпознатите драмски дела во македонската книжевност. Но во тие дружења долгогодишни ние разменивме многу насмевки, шеги, убаво дружење, младешка полет, многу убави моменти кои што всушност не потикнуваат секоја година да се запатиме со организирање на овој многу убав настан. Може би е навистина скромен, но за нас е многу значаен. На нашата студиска програма, покрај тоа што изведуваме настава, ние имаме голем број во наставни активности, меѓу кои што и оваа наша убава македонистичка вечер. Покрај македонистичката вечер изведуваме дводневни, еднодневни едукативни екскурзии. Понатака посетуваме институции кои што се занимаваат со заштита и со негување на македонскиот јазик, на македонската книжевност и култура воопшто. Имаме диалектолошки истражувања на терен и така натака. Годинешнава македонистичка вечер се одржа под мотото «Лингвистиката е забавна, поезијата е вечна». Сушно сакавме да покажеме дека убавиот збор е нешто што вечно останува, дека кога се изучуваат предметите од областта на лингвистиката, се совладува на некој начин моќта на зборот, затоа што како идни професори по македонски јазик, како лектори, нашите студенти всушност треба да умеат убавиот збор да им го пренесат на своите ученици и да ги натераат, едноставно да ги мотивираат и тие да знаат убаво да се изразуваат и убаво да зборуваат. Затоа што не е важно што ќе се каже, туку и како ќе се каже. Затоа ние би сакале на некој начин да ја пренесеме сета она позитивна енергија што владе и на часовите, сега на еден поинаков, малку полежерен, порелаксиран, поубав начин и да ги мотивираме истовремено и другите млади луѓе што се заинтересирани да се посветат на една ваква убава професија да повелат кај нас. На студиската програма за македонски јазик и книжевност се изучува современиот јазик на сите рамништа. Заинтересираните матуранти можат да се запознаат со условите за студирање на отворениот ден на универзитетот, кој ќе се одржи на 25 април. Ние на нашата катедра имаме запишано 15 студенти изминатава година, така што за жал малку бројот на студенти опаднат, но тоа не е само кај нас, да речеме, ете таква тенденција или проблем, туку воопшто на сите универзитети во Република Македонија. Така што се надеваме дека едни вакви активности, активности од овој тип, ќе ја зголемат нели заинтересираност така идните матуранти кои што нели би посакале да се запишат на нашиот универзитет воопшто. По овој повод еве би сакала да најавам дека на 25 април оваа година ќе имаме отворен ден на универзитетот во Тетово, па би сакала еве да ги поканам сите идни студенти, матуранти, па и сите заинтересирани да дојдат да видат што се нуди универзитетот во Тетово, во чии што рамки функционираат 13 факултети со голем број студиски програми. Навистина имаме што да понудиме, имаме одлични услови, посебно инфраструктурни и секакви услови, така што еве уште една покана за 25-ти да повелат сите кои што сакаат, нели, да се
запишат на нашиот универзитет. Првата македонистичка вечер во 2008 година ја одржа првата генерација апсолвенти при студиската програма за македонски јазик и книжевност, токму во годината посветена на македонскиот јазик.